Струшкиот градоначалник Рамиз Мерко ги губи ингеренциите врз воспитно-образовните институции. Откако пред 4 месеци, за незаконско поставување на директори, Министерството за образование му ги одзеде ингеренциите над две основни училишта во Дрслајца и Подгорци, Мерко ги изгуби и градинките. Поради незаконско поставување на директори, Министерството за социјална политика му ја одзеде надлежноста врз градинките во градот. Се работи за непочитување на одредбите од Законот за заштита на децата од страна на органите на Општина Струга. Министерството ги одзеде ингеренциите во делот на именување на директор на градоначалникот на Општина Струга. И покрај претходно дадено укажување за почитување на законот, градоначалникот не го испочитува и заради тоа одземени му се ингеренциите во време траење од најмногу една година, сметано од 19 февруари 2025 година. Згора на тоа, сѐ уште не е решен статусот на 18 негователки, воспитувачки и хигиеничарки, кои се ангажирани со договор на дело. Некои од нив скоро две децении до неодамна работеа за мизерна плата од 10.000 денари. Новоименуваната директорка поставена од ресорното министерство вели дека сега земаат минимална плата, односно 22.500 денари, пари кои ги обезбедува самата градинка. Ама пак нормално дека се требаат решение, зашто некои работи тука што треба да ги правиш во градинка е стопирано све, ништо не се прави. Колку имаат буџет, што кажеме, во градинка, толку се плаќат. До Министерството за социјална политика пристигнало барање од детската градинка „8 март“ Струга за вработување на пет негователки и еден воспитувач. По добивање на согласност од Министерството за финансии, детската градинка може да отпочне постапка за нивно вработување. Инаку во моментов во градинките се згрижени 365 деца, 150 се на листа на чекање. Директорката е оптимист дека ќе добијат нов дополнителен објект и вработување на сите кои сега работат со договор на дело.